Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Драги пријатели, денес продолжуваме со обработка на вториот и третиот дел од првата глава на посланието до Ефесјаните. Претходниот пат почнавме да размислуваме за тоа како Господ Исус Христос плати за црквата, а денес ќе го завршиме тој дел и ќе видиме како Светиот Дух ја заштитува црквата. Слушнете што пишува во Ефесјаните 1:12. За да послужиме како пофалба на славата Негова ние, кои од порано се надевавме на Христос. Ова е една од најубавите доксологии во Светото Писмо. Доксологија е текст од писмото кој му оддава слава на Бог. Во првите 11 стихови, апостолот Павле се представува себе си, а и не подсетува на Божјото откупување и ослободување. И сега, во стих 12, застанува за момент и му оддава слава на Бог за неговото спасително дело. Тоа е навистина прекрасно. Преку овие зборови Павле како да вели: ние христијаните живееме за да му оддадеме слава на Бог. Ние постоиме за да му дадеме слава. Кога верниците живеат според Божјата волја, тие имаат живот полн со радост и исполнетост. Кога е во таква состојба, верникот ќе живее за Божја слава и за доброто на другите. Од друга страна, ако исповедаме вера во Христос, а сепак живееме своеволно, тогаш сигурно ќе се соочиме со Божјата дисциплина. Овој стих ни ја открива целта и значењето на животот, да му оддаваме слава на Бог во се што правиме. Добро е што не мора да мислиме и да трагаме по целта на животот, бидејќи Бог преку Павле веќе ни ја открил. Бог не спаси, иако со ништо не го заслуживме тоа спасение. Тој не откупи и не ослободи за да бидеме негови и да уживаме во неговата љубов и благонаклоност. Токму тој факт е изворот на радоста во животот на христијанинот. А кога христијанинот е радосен во Господ, тој сигурно ќе го слави Бог преку своите намери, дела и зборови. Оваа доксологија е еден вид пресек помеѓу вториот и третиот дел од првата глава на Ефесјаните. Досега Павле пишуваше за тоа дека Отецот го испланира постоењето на црквата. Синот плати за постоењето на црквата, а сега ќе видиме како Духот ја заштитува црквата. Всушност, апостолот Павле вели дека ние христијаните сме запечатени преку ветениот Свет Дух. Односно, тоа е гаранцијата дека го имаме спасението. Покрај тоа, Светиот Дух е тој кој не обновува, ни дава заштита, ни помага да го живееме животот согласно волјата на Отецот и слично. Слушнете што пишува во стих 13. Во него и вие, откако го слушнавте словото на вистината, Евангелието за вашето спасение, и откако поверувавте во него, станавте запечатени преку ветениот Свети Дух. Според мене, ова е еден од најубавите стихови во првата глава од посланието до Ефесјаните. Што е значењето на овие стихови? Некој можеби ќе рече, тука воопшто не се спомнува обновата на верникот. Вистина е дека не се спомнува обновата, но е спомнат Светиот Дух, кој е изворот на обнова и сила во животот на христијанин. Досега размислувавме за тоа како Бог не предопредели за спасение уште пред создавањето на светот. Како Христос плати за нашето спасение, а сега се насочуваме на работата на Светиот Дух. Светиот Дух е тој кој ни помага да ја разбереме вистината на Евангелието, да ја прифатиме, но и да живееме според неа. Како што можете да забележите, секоја личност од тројството има суштинска улога во спасението на грешникот. Така што, слободно можеме да кажеме дека без Светиот Дух не можеме да го имаме ниту спасението, ниту светоста. Прво, важноста на Светиот Дух во животот на верникот е поврзана со неговото спасение. Кога некој ќе го слушне Евангелието, таа личност е изложена на радосната вест поради дејството на Светиот Дух. Не само тоа, туку Духот ни помага и да станеме Божји деца, односно да го прифатиме Евангелието и да го добиеме Божјото спасение и посинување. Исус вели дека за да се спасиме, мораме наново да се родиме. Во истиот тој разговор со Никодим, Исус вели дека мора да се родиме од дух и вода, односно преку Светиот Дух и водно крштевање. Кога некој ни го споделува Евангелието, ние го слушаме со нашите уши на главата,
но Светиот Дух е тој кој ни помага да слушнеме со ушите на срцето. Во 1 Коринтијаните 1:22-24 Павле пишува: Зашто јудејците сакаат знаци, а елините бараат мудрост? Ние пак го проповедаме Христос распнатиот, кој е за јудејците соблазна, а за незнабожците безумие. За повиканите пак, како јудејци така и елини, Христос Божја сила и Божја мудрост. Духот ни помага да сватиме дека Христос е Божјата сила и мудрост. Кои се повикани? Дали сите кои го слушаат Евангелието? Не. Зборот повикани се однесува на оние кои слушаат со ушите на срцето, односно слушаат и го разбираат тоа што им е кажано. Таквите се повикани од Светиот Дух да живеат според Божјата волја и тоа да го прават водени од Неговата сила. Во Римјаните 10:17 пишува: Верата доаѓа од слушање на Божиот збор. Повиканите во кои живее Светиот Дух се оние кои го слушаат Божиот збор и се одзиваат на него. За таквите, апостолот Петар вели дека се како преродени не од распадливо семе, туку од вечно преку словото на живиот Бог, кој живее во сите векови. Пример. Замислете ситуација во која двајца луѓе го слушаат Евангелието. Еден од нив вели: го слушам тоа што проповедникот го кажува, но искрено не ми значи нешто посебно. А другиот ги слуша истите зборови, ги прифаќа и почнува да верува во Господ Исус Христос. Зошто едниот човек верува, а другиот не? Бидејќи едниот е затворен, а другиот е отворен за дејството на Светиот Дух. Тоа е начинот на кој луѓето духовно се раѓаат и стануваат дел од Божјото семејство. Во стихот што го прочитавме, Павле го дава редоследот на кој се одвиваат нештата. Луѓето прво го слушаат зборот, потоа преку дејството на Духот го прифаќаат и како резултат на тоа стануваат запечатени со Светиот Дух. Но тука сакам да напоменам нешто многу важно во однос на редоследот за кој пишува Павле. Тој зборува за слушање, верување и запечатување. Иако на прв поглед можете да помислите дека станува збор за три сосема различни процеси, сепак, овие три дејствија се случуваат веднаш, едно по друго. Со други зборови, кога некој слуша и е отворен за дејството на Духот, таа личност ќе поверува во Евангелието и ќе биде запечатена од Духот. Сето тоа се случува едно по друго. Запечатувањето со Духот значи дека Духот живее во нас и сме дел од Божјото семејство. Патем, да кажам збор 2 за запечатувањето преку Духот. Тоа е едно од поважните дела кои тој ги прави во животот на верникот. Тој прво ни ги отвара ушите на срцето за да слушаме, потоа ни дава вера за да поверуваме и на крајот не запечатува. Некои луѓе се склони кон тоа да дебатираат дали Бог Отецот не запечатува преку Духот, дали Бог Синот не запечатува преку Духот или дали самиот Свет Дух го извршува процесот на запечатување. Според мене, тоа прашање воопшто не е важно. И мислам дека оние кои се впуштаат во такви дебати прават иста грешка како некои од теолозите во следниот век, кои дебатирале колку ангели можат да застанат на врвна игла. Таквите дебати не водат кон изградба на царството, ниту пак се некому од помош. Тоа што е важно да го имаме на ум е дека кога една личност ќе поверува, таа станува запечатена со Светиот Дух. Тоа значи дека Духот живее во неа и таа му припаѓа на Бог. Според тоа како јас го разбирам дејството на Духот, мислам дека запечатувањето е двојно дејство. Што мислам под тоа? Прво, кога го слушаме Евангелието, тој ја запечатува Божјата вистина врз нашите срца. Во тоа време, печатите се користеле при пишување писма. Кога некој важен човек пишувал писмо, тој ставал восок на долниот дел од писмото и врз восокот го втиснувал својот прстен, на кој имало некаков символ. Тоа бил печатот на личноста која го праќа писмото. Токму тоа е она кое Светиот Дух го прави со вистината врз нашите срца. Вториот аспект на запечатувањето на Духот се однесува на тоа дека ние му припаѓаме на Бог. Во 2 Тимотеј 2:19 апостолот Павле пишува: Но Божјата цврста основа стои непоколебливо, имајќи го овој печат. Ги познава Господ оние кои се негови и да отстапи од неправда секој што го изговара името Господово. Самото тоа што Духот не запечатува,
и со тоа знаеме дека му припаѓаме на Бог, не ни дава за право да живееме во грев. Токму напротив, со оглед на тоа што му припаѓаме на Бог, ние сме повикани да живееме во светост. Луѓето кои не живеат свет живот, покажуваат дека не се запечатени со Светиот Дух. Таму каде што е Духот, таму има и светост. Тоа е една од главните теми на ова послание. Во времето на апостолот Павле се користеле еден вид печати, а денес малку поинакви, но нивната намена е иста. Пред некое време бев во пошта да пратам писмо, и кога завршив со плаќање, од поштата ми дадоа потврда дека го примиле писмото и дека ќе го испратат. На потврдата имаше нивни печат. Со тоа, тие всушност ми велат, ние гарантираме дека писмото ќе ја стигне по сакуваната дестинација. На ист начин, и Светиот Дух е гаранцијата дека не само што му припаѓаме на Бог, туку и дека еден ден ќе ја достигнеме нашата посакувана дестинација. А тоа е рајот, каде ќе се најдеме во Божјото присуство. Зарем не е тоа прекрасно? А што е целта на сето ова? Ке го прочитам стих 14, каде е опишано и третото дело на Светиот Дух. Тоа е залог за нашето наследство, за откупување на посвојувањето, за пофалба на неговата слава. Залогот е сума која се плаќа за нешто да се осигура. Например, ако сакате да купите имот, можете да дадете одреден залог и со тоа да се осигурате дека сопственикот на имотот нема да го продаде на некој друг. Апостолот Павле вели, Светиот Дух е залогот кој Бог ни го даде. Светиот Дух е Божјата гаранција дека не само што му припаѓаме нему, туку и дека следат уште повеќе благослови. Во ова послание Павле неколку пати го користи зборот наследство. Христијаните имаат наследство кое ќе го добијат еден ден. Во меѓувреме, ние сме благословени со присуството на Светиот Дух, кој е изворот на секој духовен благослов. А која е целта на сето ова? Апостолот Павле вели славата на Божјото име. Интересно ми е што кога Павле пишува за тоа што Бог го направи за нас, од време на време застанува со објаснување на Божјите дела и почнува да го слави Бог и да му благодари. Се надевам дека поттикнати од неговиот пример, и ние ќе научиме на ист начин да го цениме тоа што Бог го направи за нас. Но тој не само што го слави Бог за тоа што го направи, туку и го моли да продолжи да действува во срцата и животите на христијаните во Ефес. Во следните два стиха е запишана неговата молитва. Слушнете за што се молеше Павле. Ете, затоа и јас, кога слушнав за вашата вера во Христос Исус и за љубовта кон сите светии, постојано му благодарам на Бога, спомнувајќи ве во молитвите своји. Очигледно е дека црквата во Ефес беше позната по нејзината вера во Христос и љубовта кон сите светии. Забележете како Павле вели, слушнав за вашата вера во Христос и за љубовта кон сите светии. Апостолот дозна од други луѓе за нивната вера и за нивната љубов. Сигурен сум дека, генерално гледано, духовната атмосфера во црквата во Ефес во тој период беше на добро ниво. Верниците силно му веруваа на Христос и покажуваа љубов едни кон други. Не велам дека црквата беше совршена, далеку од тоа. Како што ќе забележите при читањето на ова послание, а и од писмото кое Исус им го прати во Откровение, црквата во Ефес имаше своји проблеми. Но сепак, беше црква која имаше и силни страни. Како резултат на нивната вера во Христос и љубовта кон светиите, Павле вели, токму поради тоа, јас постојано му благодарам на Бог во моите молитви. Павле беше благодарен за тоа што Бог го прави помеѓу христијаните во Ефес. За жал, благодарноста многу ретко е причината поради која ние денес му се молиме на Бог. Најчесто се молиме бидејќи имаме некаков проблем, болест или криза, и затоа чувствуваме потреба да дојдеме кај Бог. Не дека барањата се погрешни, но убеден сум дека треба почесто да благодариме за тоа што ни го дал Бог. Не велам дека Павле секогаш беше поттикнат да се моли од благодарност. Очигледно е дека имаше и одредени барања кон Бог. Но во контекст на стихот кој го прочитавме, сакам да ве охрабрам што почесто да доаѓате кај Бог со благодарствени молитви. Например, ако слушнете дека некој напреднал во верата или направил нешто добро, дојдете кај Бог и кажете:
Боже, ти благодарам за таа личност и за начинот на кој ја ползуваш за своја слава. Или, кога ќе слушнете добра проповед или поука, благодарете му за тоа што ве благословил со неговиот збор. Треба да направиме баланс помеѓу барањата и благодарноста. Пред некое време разговарав со еден пријател кој служи како проповедник во една локална црква. Ми кажа дека молитвените собири на црквата станале толку досадни што одлучиле да направат нешто ново. На една од нивните молитвени средби, верниците донале одлука дека нема да бараат ништо од Бог, туку само ќе му благодарат. Благодарствените молитви на црквата не биле многу долги, но сепак луѓето ја сватиле потребата и придобивката од благодарноста. Мислам дека и вие треба да го пробате тоа. Одлучете дека барем еден ден во неделата нема да барате ништо од Бог и наместо тоа ќе му благодарите за неговите благослови. Тоа ќе направи голема разлика во вашиот живот. Кога беше последен пат да дојдете кај Бог и да му кажете: Господе, ти благодарам за таа и таа личност. Навистина ми значи и нејзиното присуство во мојот живот е голем благослов. Ако имате луѓе кои ви значат во животот, благодарете му на Бог за нив. Но забележете го и следниот дел од молитвата на Павле. Тој не само што благодареше за ефесјаните, туку и имаше одредени барања. Та Бог на нашиот Господ Исус Христос, Отецот на славата, да ви даде дух на мудрост и откровение за да го познаете. Штета што нема многу време за да навлезам подлабоко во овој стих, но сакам да нагласам едно нешто. Забележувате ли зашто се моли Павле? Тој не бара од Бог да ги благослови со повеќе пари, иако и тоа само по себе не е лошо. Но апостолот се моли за христијаните во Ефес да растат во нивното познавање на Бог и да растат во мудроста. Се молиме ли ние денес за тие нешта? Јас имам пријатели кои редовно се молат за моето здравје и навистина сум му благодарен на Бог за тоа. Но се надевам дека покрај тоа, барем некој од нив му вели на Бог: Боже, исто така те молам да му дадеш да порасне во мудроста и уште подлабоко да те спознае. Ако имате желба, ќе ве замолам да се молите на Бог за мене и да побарате да ми даде уште повеќе и подлабоко да го спознаам. А се разбира, барајте го тоа и за самите вас. Тука ќе го завршиме нашето проучување. Бог да ве благослови. Слушнавте емисија од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на сите познати подкаст платформи, како што се Google, Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите програми, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо Македонија на Facebook и Instagram. Емисиите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.